Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно ново издание на Културама. Повторно ќе ги издвоиме на интересните случувања од областта на културата. Секако почнуваме од кај нас од Македонија, односно за почеток одиме во Охрид. Во куќата на Робевци отворена е најновата изложба на германската сликарка Габриеле Шафарцик. Насловот на овој циклус, изработен во техника масло на платно, насловот е Тера Инкогнита. Германската сликарка Габриеле Шафарцик изложува во Охрид. Во галеријата Робевци таа промовираше својата изложба која содржи една селекција од слики изработени во техниката масло на платно од нејзиниот најнов циклус наречен Тера Инкогнита. Во своите слики интерпретира и спојува композиционално поставувајќи еден свој личен символизам. Моите слики имаат различни елементи, секогаш има животни, например. Исто така има архитектура, но сето тоа е како цитат. Значи архитектурата ја сликав како што се сликаат иконите. Габриеле оди понатаму, подалеку од репрезентативните одговори и креира нови помалку или повеќе абстрактни, стилизирани простори во еден личен диалог помеѓу асоциациите, мемоарите, емоциите, цитатите и символите. Од тука и сите дела носат исто име Тера Инкогнита, простор во кој авторот истражува навлегувајќи помалку или повеќе во непознатото. И веќе када веќе сам знала да чујам веќе кога знаев дека ќе имам изложба тука во Охрид, сакав да сликам нешто што има врска со Охрид. И тоа стилизацијата на црквата Канео и како цитат исто така ја има и рибата како символ на христијанството. Габриеле Шафарцик е родена 1964 година во Бремен, Германија. Учествувала на меѓународни ликовни колонии во Албанија, Босна и Херцеговина, Египет, Индија, Косово, Македонија, Црна Гора и во Турција. Нејзини дела се наоѓаат во јавни и во приватни колекции во Германија и во други земји. А во Гостивар отворена изложба на македонската сликарка Даница Дана Крстевска. Таа вели дека не сака само да помине на овој свет, туку едноставно сака да остави својот печаток врз светот на уметноста. Погледнете како изгледа нејзината изложба во продолжение. Нејзините дела како ликовен израз предизвикуваат комбинација од меланхонија, тага, но и надеж, представени со доза на личен идентитет. Поседува сликарски талент кој е вроден, сигурни потези на платно и сензибилитет, кој се простира од брутална рационалност до лирска експресија. На овој начин го гледам и го отсликувам свето што ме обкружува, низ кој не сакам да поминам како случај минувач, сакам да оставам личен белег во него, во себе чувствувам бура од оживувања и го гледам свето на свој начин. Од тој свет го извлекувам она што ми импресионира и тоа што го оставам на платно, трансформирано ни секоја моја призма, вели Дана. Темни бои, силни контрасти, лазурна техника, секоја зрачи со топлина, бар така ја ги доживувам. Во Гостивар сум излагала на групни изложби, на други манифестации културни, меѓутоа прва сам остојна изложба вечерва, со која го закружувам, како што реков, процесот од 20 години творештво, што низ кој поминав, мојот ликовен опус помина низ трансформација. Значи, почетоците па денес можете да видите низ ликите, тоа се забележува, промени и ликовно созревање, создавање на еден ликовен ракопис, автентичен и свойствен за мене. Преку ликовниот израз, Дана ги бара одговорите на смислата на животот, создавајќи ненамерно или случајно едно позитивно гледиште на постоењето на животот. Сликите на Дана носат посебни пораки, кои поседуваат сентиментална нота со која ја допира душата на гледачот. Тие имаат посебна смисла на мирот, слободата, љубовта и достоинството. Изложбата ќе биде отворена две недели, најмалку и така да секој од нив што мислат дека
треба да се посети оваа изложба, ќе може секој работен ден од 8:30 до 16:30. Верувам дека ќе поминеме убаво, затоа што ова категорија на сликање е поблиска до народот, бидејќи, мислам, реална е, тотам вака класичен реализам, и полесно се перцептира во споредба со модерното сликарство. Преку тематски форми, кои е доследно изминати ве 20-тина години, таа го материализира древниот сон, предизвикувајќи кај љубителите на незината уметност составување на служувалката на секојдневието, минатото и иднината. Првата целина е инспирирана од македонската традиција и култура, представена на необичен и оригинален начин, додека втората ги интегрира човечките фигури и ритмичките движења на кони. Сликарскиот опус на Даница Дана Крстевска го сочинуваат богати и топли колорити и широк спектар на предмети и мотиви кои сочинуваат една специфична поетика која без оглед на основните идеи и пораки ќе поттекне на размислување и емоции. Бројните дела како Мали мистерии, Хроника на посебноста, Мечти и импресии се единствени израз што ни го предочува внатрешниот свет на Дана и незината уметничка визија која осцилира помеѓу реалноста и асоциативната импресија. А прошетката низ македонските изложбени галерии не носи во продолжение во Крива Паланка. Таму е отворена изложбата со наслов Импресии на авторката Марија Величковска. Посетителите можат да уживаат во 20-тина дела, исто така изработени во техника масло на платно. Како подготовка за културниот бран и кривопаланечкото лето, одговорните за љубителите на уметноста и публиката со вкус обезбедуваат интересни настани. Благодарение на богатата годишна програма, нашата публика досега имаше привилегија да ужива во барем една ликовна изложба месечно, па во оваа насока во неколку различни амбиенти се запознавме со бројни докажани и со автори во најава. Токму една од поискусните кумановски сликарки, Марија Величковска, ја искористи одличната соработка меѓу центрите за култура за да се представи пред кривопаланчани. На изложбата насловена Импресии беа представени 20-тина дела, масло на платно работени во периодот од 2012-та до 2014-та. Всушност, ја тие квадратни сегменти во овие абстрактни композиции, сакав да ги направам како слика во слика и тука, значи, да ги вметнам моите доживувања, моите импресии. И на некој начин, значи, преку овие абстрактни композиции да ја раскинам границата помеѓу реалниот и имагинарниот сликарски простор, да дадам возможност да формата, значи, биде таа која што ќе комуницира со гледачот. За авторката и за овој циклус дела говореше Роберт Цветковски, историчар на уметност од Кумановскиот центар за култура, кој рече дека се потврдува авторскиот идентитет на академската сликарка Величковска. Двајцата први луѓе на центрите за култура истакнаа дека уметниците со делата ги обврзуваат на тесна меѓусебна соработка. Ова е изложба која е соработка со Центарот за култура Манол и искористив оваа прилика да го поздравам директорот кој е тука присутен, значи, на оваа изложба. Нашата соработка продолжува и понатаму. Благодариме што одвоија дел од своето време и оваа прекрасна колекција на слики од авторката ја донесе тука во Крива Паланка. Ние вечерва сме среќни поради ова гостување и плодната соработка со Центарот за култура во Паланка. Сигурни сме дека соработката ќе продолжи понатаму. Величковска дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје и досега учествувала на бројни групни изложби ликовни колонии во државава. Ова е седма незина самостојна изложба во која што кривопаланечката публика ќе може да ужива во следните 10-тина дена. Денеска ќе бидат познати имињата на добитниците на годинашните Рацинови признанија. Предходно беше објавено дека Велешанката Даница Ивановска Лепоевиќ е добитничка на наградата Антологија на болката, која што ќе се додели на самиот почеток на Рациновите средби. Исто така познат е и добитникот на Твитер наградата, нешто ново што манифестацијата го почнува да го прави од оваа година. Повеќе детали за Рациновите средби од колешката Дијана Иванова, која што веќе во Велес не очекува заедно со актерот директор на оваа манифестација Васил Зафирчев ќе ни соопштат повеќе детали околу тоа што годинава можеме да очекуваме од Рациновите средби. Дијана, дали се слушаме? Повели.
Токму така се слушаме. Поздрав од Велес, од градот кој што во наредните денови ќе више уште повеќе во духот на Коста Соле Фрацин, или човекот по кој што многу велешани се идентификуваат во текот на целата година. За оваа манифестација разговараме со Васил Зафирчев, директор на истата. Господин Зафирчев, за 15-ти на минути веќе ги дознаеме имињата на добитниците на високите признанија. Како течат подготовките? Се ли е спремно? На 9-ти почнуваме. Токму така, подготовките се веќе во завршна фаза, последните два дена не очекуваат. Само уште последните подготовки и репетиции околу уметничките перформанси во рамките на двата дена од 53-тото издание на манифестацијата. Во изминатиот период, поточно минатата недела, веќе ги обзнанивме и добитниците на првите конкурси на манифестацијата, тоа се Даница Ивановска-Лепоевич за стихозбирката и Сјај, страф и песни, ја понесе наградата Антологија на болката, која што ја доделуваме заедно со издавачката Куќа култура, а во саботата го објавивме и добитникот на Твитер наградата од конкурсот Напиши љубов 140 карактери, Горан Лазевски, кој што ја напиша најубавата љубовна порака. За 15-ти на минути ќе ги сопштиме и добитниците на највисоките признани на манифестацијата, Рациновото и почесното Рациново признание. Јас, согласно правилникот на за доделување на наградите и работата на стручните жири комисии, немам право да ги сопштам добитниците, но единствено што можам да кажам дека одлуката за Рациновото признание годинава е навистина ме радува, и особено затоа што е специфичен и оди во насока на поддршка на најмладите представници на современата македонска проба, кои што и најмногу ја препознале естетичката профилација на наградата и иновативно истражувале во формата, структурата и содржината на своите прозни дела. Што се однесува пак до почесното Рациново признание, како што веќе најавивме на минатата пресконференција, ние донесовме нов правилник за додела на оваа престижна меѓународна награда. Годинава имаме тројца номинирани, од кои што практично го направивме дефинитивниот избор, исклучиво и само на врз основа на фактографијата, односно професионалната биографија на номинираните кандидати. Минатата година спектакуларно се затворија Рациновите средби, оваа година најава за спектакуларно отварање. Започнуваат од спомен Костурницата или од онаму каде што почива и Коста Соле Фрацин? Токму така. На 9-ти после процесијата 1000 свети за Рацин, кој што ќе тргне од спомен куќата, родната куќа на Рацин, и ќе оди преку споменикот на Рацин во центарот на градот и новиот мост, практично ќе заврши на спомен Костурницата во Велес како вечно почивалиште на поетот, каде што е предвидено на вистина спектакуларно отварање со свечена процесија на положување на цвеќе во чест на Рацин, на самиот споменик во аулата на спомен Костурницата, а потоа, доколку се разбира временските услови не послужат, а имаме добра најава за тоа, на платото на спомен Костурницата ќе започне и свечениот дел од манифестацијата, до делата на наградите Антологија на болката и Твитер наградата, традиционалниот поетски митинг, на кој што годинава покрај делегирани представници на Друштвото на писатели на Македонија, ќе учествуваат и двајца членови на клубот на писатели од Велес, кој го носи токму името на Рацин, а ќе заврши со извонредниот танцов перформанс на балетскиот уметник и кореограф Олга Панго, насловен како Тука сум, а работен по музика на Калиопи и Дженгис Ибрахим во режија на Наташа Поплавска. Господин Зафирчев, јас ви благодарам за ова ваше гостување во Културама. Би сакала пред да се одјавам да напоменам дека ние остануваме да ги следиме сите активности кои што се поврзани со 53-тото издание на Рациновите средби во наредните изданија на Културама, но и во останатите информативни изданија ќе информираме за се она што ќе се случува. Ова моја јавување би сакала само да го завршам со наградената Твитер порака која што гласи «Љубов мерена на Кантарион». А има ли нешто побаво од љубовта? Сите ние во чест и во љубов на Рацин, наредните денови ќе ги чествуваме 53-тите Рацинови средби. Токму така, за многу кратко, на 9-ти почнува чествувањето на Рацин, како што спомена Диана, и со нејзиниот соговорник Васил Зафирчев, навистина ќе му се отдаде почит на големиот поет. Ти благодарам, Диана, му благодарам и на Васил Зафирчев. Телевизија Нова и Културама секако ќе ги следат и Рациновите средби, па и понатаму ќе информираат публиката за се тоа што ќе се случува во Велес. Останете со Културама, се враќаме само за момент, имаме уште неколку теми. Генатурал е мојот нов пријател кој што ме следеше во неколку последни експедиции, а сега заедно ќе одиме и на Алјаска. Го препорачувам на сите кои имаат голема доза на физички и умствен напор во секојдневниот живот. Генатурал е мојот избор.
А во продолжение ќе погледната како изгледаше меѓународниот фолклорен фестивал Света Тројца кој што се одржа во Охрид. Учествуваа повеќе групи од повеќе земји, фолклорни ансамбли од неколку земји од регионот, од Словенија, Бугарија, Турција, па дури и од Украина и од Полска. На фестивалот му предходеше и дефиле на учесниците по Охридската чаршија. Еве како изгледаше сето тоа. Во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид се одржа третиот меѓународен фолклорен фестивал Света Тројца. Покрај домакинот културно-уметничкото друштво Охриѓанка, која настапија први на отварањето, настапуваа и голем број фолклорни друштва, од кои две се македонски. Меѓународниот фолклорен фестивал Света Тројца ова година по трет пат е домачин на во Охрид. Настапуваат групи од повеќе земји, како што се домачини во Македонија, нашето фолклорно друштво, културно-уметничко друштво Охријанка, како домачин, ќе настапат и први на отворањето. Имаме уште две македонски друштва, од едното друштво Кут Младост од Кичево и едно друштво од Скопје. Тоа е друштвото за момент Кут Григор Прличев од Скопје. Така да сите фолклорни друштва ќе се настапат со своите игри, песни од нивните региони, значи нивните градови. Овој фестивал е богат и сите фолклорни друштва ќе настапат со игри, песни и ора од нивните региони. Помеѓу дел од учесниците на фестивалот имаше македонска група, односно македонско културно друштво Браќа Младиновци од Хрватска, македонска група од Осие кои доаѓаат по втор пат на овој фестивал. Наше друштво, ево, тоа е македонско друштво Браќа Миладиновци. Нашето друштво е македонско друштво Браќа Миладиновци од Осијек од Хрватска и ние веќе имаме долга традиција. Од 94 година сме основани, имаме неколку секции, спремивме две игри, една е билја на платно белеше, што е нормално во Охрид сме, а другата е водарки. За први пат учествуваме. За прв пат учествуваме, групата ни е голема и подготвени сме со добра програма да ја представиме Бугарија, играме танци од сите области на Бугарија, а ќе играме и македонски танц. Долазиме из Словенија, Љубљана. Ми сме члани фолклорната. Доаѓаме од Словенија, Љубљана. Ние сме член на фолклорната група Тина Рожанс Ветеран, а овде во Охрид играме првпат, иначе играме 20 години. На фестивалот настапуваа групи од повеќе земји, но и фолклорни ансамбли од Словенија, Бугарија, Турција, Украина и Полска. Овој фестивал трае од 2 до 6 јуни, а на првиот ден од фестивалот учесниците со мало дефиле низ Охридската чаршија се представија пред охридските граѓани и секако туристи кои се дојдени од други држави. Пролетта и летото секоја година носат многу бројни културни манифестации во Охрид. Летово навистина ќе имаме за што да разговараме и да известуваме од овој град. За кратко остануваме во Охрид, таму освен фестивалот кој што го погледнавте, а се однесуваше на фолклорот, се одржа и меѓународен младински театарски фестивал со наслов Вдиши театар. Беше отворено театарската група при Црвениот крст во Охрид. Со изведба на представата Фортуна по трет пат свечено отворен аматерскиот меѓународен театар Вдиши театар. Под менторство на авторите на оваа представа Маре Ристеска и Весна Терзиоска, младите талентирани актери и аматери на вешт начин преку бројни комични сцени ја пренесоа животната приказна за една жена од минатото општество која била роб на својот сопруг, која понатаму станува жена на современото општество и се бори за собствените права. Сакаме да кажеме дека наша цел е да понудиме културни содржини во Охрид и да го најавиме на некој начин богатото културно охридско лето и да покажеме дека Црвен крст е каче каде може да се развиваат младите креативни таленти, каде може да се користи на слободното време на многу убав начин, бидејќи младите сами прават сценарио, сами се реквизитери, сами се костимографи, така да на некој начин тука сме да им одадеме простор да го изразат својот потенцијал. Главен лик во представата е и самото име на представата Фортуна, која го глуми младата охриѓанка Поликсена Тунтева, која трета година е дел од овој проект и изрази големо задоволство од реализирањето на истиот. Представувам охридскиот ветер Фортуна, кој дувајки низ охридските куки, низ населбата Варош, ги дознавам настаните, убавите и не толку убавите, нели? Ги раскажувам, на еден начин сум наратор на самата драма, прераскажувам, охрабрувам, критикувам. На отворањето на фестивалот свое учество има и волонтерите од Црвениот крст од Суботица, Србија со музичко-сценски перформанс, преку кој на креативен начин ги прикажаа седумте принципи на кои се темели мисијата на движењето на Црвениот крст и Црвената полумесечина.
у том перформансу. Во тој перформанс ќе ги представиме сите 7 принципи од Црвениот крст. Тој перформанс го направивме по повод 130 години од основањето на Црвениот крст од Суботица. Во овој перформанс со зборови и слики ќе ги представиме тие принципи. На втората вечер од Вдиши театар во предворијето на Црквата Света Софија со почеток во 20:30 часот ќе се представи театарската група на Црвениот крст Крагуевац со представата Рингишпил. На крајот уште една информација која што ни доаѓа од Франција, покрај Лувр и Орсеј, познатиот дворец Шамбор, исто така беше погоден од обилните дождови и од поплавите кои што ја зафатија Франција во изминатите денови. 500 години стариот дворец Шамбор, кој се наоѓа во долината на Луара, се најде опколен со вода по обилните врнежи во изминатите денови во Франција. Предизвикувајќи зголемување на нивото на реката Сена за околу 6 метри, што е највисоко ниво во последните 30 години. Дворецот Шамбор, кој е еден од најпрепознатливите замоци во светот поради специфичната француска ренесансна архитектура, беше во голем степен погоден од поплавите. Водата ги опколи неговите ѕидови, како и неговиот двор кој представува културно наследство заштитено од УНЕСКО. Освен дворецот, погодени беа и музеите Лувр и Орсеј, кои во изминатите денови беа затворени за јавноста, а нивните дела евакуирани за да се избегне оштетување. Околу 25.000 луѓе останаа без струја во Париз и во централна Франција, а во градот Немур 3.000 луѓе беа евакуирани од градскиот центар. Освен Франција, во изминатите денови поројните дождови ги зафатија и Белгија, Германија и Полска. Со оваку се информација која што ни доаѓа од Франција ја подготвија колегите од Дескот на телевизија Нова во соработка со Ројтерс. Го заокружуваме ова издание на Културама. Ви благодарам за вниманието и не го менувајте каналот. Гледајте и натаму телевизија Нова.